Општина Могила неодамна потпиша договор со фирма од Струмица за најголемата инвестиција во патната инфраструктура досега во оваа општина. Имено станува збор за проект кој опфаќа реконструкција, асфалтирање на улица А Широка и уредување на тротоари во населено место Могила и изградби и асфалтирање на улици во населени места Могила, Дедебалци, Вањевци и Радобор во износ со над 17 милиони денари. Ќе се прави, значи, влезната улица со два пристојни тротоари за побезбеден и попристоен, значи, живот на самите граѓани. Со ова, значи, го подобруваме квалитетот на живот на сите граѓани во општина Могила. Не се заборавени ни на оние помали места. Јас како да сакав во оние населени места каде што ќе видев живот од млади деца, каде што младите луѓе се одлучуваат да го продолжат својот живот во земјоделието, да егзистираат во овие тешки времиња, во овие кризи светски, европски, значи, луѓето кои што најавуваат и да живеат во селата заслужуваат подобар, поквалитетен живот. Со мое лично залагање, со залагање на Советот на општина Могила, секогаш мојата администрација малобројна, како да е навредена, зошто не е спомената, морам, значи, да ја пофалам нашата малобројна администрација со 12-13 луѓе кои што максимално дава напори за сите овие проекти, значи, да се спроведат. Проектот е финансиран од Министерството за финансии на Република Македонија преку МСИ проект за подобрување на општинските услуги и дел кофинансирање од буџетот на општина Могила.